почитувани гледачи на телевизија КИС, започнува ново издание на емисијата Здравје и живот. Се надевам дека ќе го задржиме вашето ценето внимание, особено на женскиот дел од публиката, затоа што денешното интервју ќе им биде посветено токму на нив. Но не значи дека останатите гледачи нема да видат нешто интересно и корисно за нив. Да не откриваме се на почеток. Останете до крајот на емисијата. Почитувани гледачи, во денешната емисија на Здравје и живот ќе имате можност да добиете многу важни информации во врска со гинеколошкото здравје. Што е тоа ПАП тест? Многу често го слушаме, многу често употребуван термин, нешто што не асоцира дека е нешто многу важно, дека жената треба да го прави редовно, меѓутоа нешто подетално за ПАП тестот ќе дознаеме од разговорот со специјалистот гинеколог доктор Борислава Спировска од гинеколошката ординација Меркур Венера. Докторке, што е тоа ПАП тест? ПАП тест представува диагностичка постапка. Своето име го има добиено по изумителот Папа Николау и представува цервикален бриз. Значи, во основа, кратко кажано, представува цервикален бриз. Меѓутоа, предпоставувам дека и така со еден збор цервикален бриз објаснето не многу значи за публиката, така да би објаснила малку во пошироки рамки. Папот или цервикалниот бриз представуваат начин за диагностицирање, рано диагностицирање на промените на грлото на матката. Навлегуваме на нова територија што е пак сега грло на матка. Грлото на матката е дел од самата матка кој што проминира, зјае, дзирка низ вагиналниот свод, низ вагината на жената и е единствениот дел од матката кој што е достапен за визуелна инспекција од надвор, како и за низа диагностички постапки и терапевски методи, кои што се многу лесно достапни и затоа го прават диагностицирањето на карциномот на грлото на матката многу едноставно, доколку се почитуваат правилата за начинот на земањето на папот и динамиката колку често и кај која популација се зема пап тестот. Зошто е потребно да се прави тестот? Па, веќе кажав, тоа представува значи еден скрининг метода за појава на карцином на грло на матката. Како таква, како скрининг метода се прави кога се уште нема симптоми. Медицината е многу едноставна наука кога зборуваме за двете крајности на спектарот. Значи, кога се е во ред и кога ништо не е во ред, е многу лесно да бидеш доктор. Впрочем, мислам дека денеска во време на достапност на интернетот и на сите, значи интернет пребарувачи и литература и така натаму, сите се делумни свои домашни кучни лекари. Меѓутоа, местото на медицината е во граничните случаи. Кога се уште нема доволно симптоми, за да кажеме дека има болест, меѓутоа не се исполнети сите критериуми за да зборуваме за комплетно потполно здравје. Значи, во тие гранични случаи се изведуваат или се бараат методи, начини за скрининг, за да навремено се открие, за да може навремено да третираме, како на некој би спречиле да се развие болест, односно би комплетирале слика, услови, критериуми за здравје. Затоа е потребно да се прави ПАП тестот, да се зема кај женската популација кај која што се уште нема симптоми. Кога веќе ќе се развијат симптомите кои што сугерираат дека нешто се случува со грленцето на матката, ПАП тестот служи кај искусниот гинеколог за верификација на сомнежот и е патоказ за понатамошните постапки за додиагностицирање, односно понатаму за третман на промените на грлото на матката. Кога треба да се започне со правење на ПАП тест? Светските критериуми на Американската асоциација на медицина и на Сдруженијето на гинеколози велат дека со почеток на овој скрининг програм или план за секоја една млада жена треба да се започне 3 години после првиот сексуален однос, меѓутоа практиката вели нешто друго. Именно има случаи, значи не прочитани во литература, туку веќе видени во пракса, кога младите девојчиња кои биле вирго до пред една година, значи кои немале никакви односи до пред една година и веќе поминала една година, на нивните ПАП тестови веќе се докажува промени на грлото на матката од повисок степен, кои што бараат малку порадикален третман. Заради тоа, моја препорака, а и начинот на кој што работи, да кажем, македонското здружение на гинеколози, е да се зема ПАП тестот веќе после една година
после првиот сексуален однос, заради тоа што првиот контакт не значи за жената, не значи генерално дека е прв контакт и за мажот. Мажите иако поредко заболуваат од посериозните дијагнози, како карцином на гениталните органи, сепак служат како вектори преносители на хуманиот папилома вирус, кој што се обвинува за развојот на карцином на грлото на матката, па така теоретски, ако на жената е сепак прв контакт со, да кажем, со мажот, кој што е носител на ХПВ од висок ризик, тогаш кај таа жена априори веќе е високо ризичен тој прв сексуален однос и по него очекуваме дека таа е носител веќе на тој ХПВ, значи хуман папилома вирусот, високо ризичната група, и во состојба на имуносупресија, каква што е и самото пушење цигари, значи апсолутно никаква друга болест да не постои кај единката, само да пуши цигари е доволно да се имунокомпромира истата, барем локално, зборувајќи за грлинцето на матката, и да се предизвика промена на истото. Па затоа, да повторам, значи после првата година од првиот сексуален однос треба да се започне со земањето на ПАП, тестот на ПАП брисот, и истиот да се повторува еднаш годишно. Значи динамиката е еднаш годишно кога ПАПот е во ред, кога гинекологот ќе го прочита ПАПот и ќе каже дека истиот е во ред, тогаш контролата е еднаш годишно. За резултатите кои што, значи, не припаѓаат на групата се е во ред, кога, значи, нешто има различно, има од надворот од нормалните карактеристики, ПАПот се повторува 2 до 3 пати годишно, така да нормалното земање на ПАПот е со динамика од еднаш годишно. Значи, уште еднаш да резимираме, колку редовно треба да се прави ПАП тестот? ПАПот е со сензитивност од 75% до 80%, сензибилитет од 95%. Значи, многу високи проценти, но ниједна од нив не е 100%. Значи, ПАПот не е 100%-тна диагностичка алатка. Дури и на искусниот клиничар, гинеколог, акушер, не може да се пофали дека 100%-тно сите случаи ги открил. Заради тоа, како ние да ја зголемиме сензитивноста и специфичноста на ПАП тестот? Како да се доближиме до тоа да ПАП тестот биде 100%-тен во откривањето на карциномот на грлото на матката? Едноставно, што често ќе го правиме. Значи, во првите 3 години би требало да се земе и 2 пати годишно. А после, по добивање на барем 3 негативни резултати, кога, значи, се е во ред, тогаш да се прејде на динамика на еднаш годишно земање. Додека пациентката не наполни 65 години. Кога пациентката ќе наполни 65 години, не престануваме со земање. Значи, таа се уште е жена. Иако менструалниот циклус завршил многу одамна, иако репродуктивниот период завршил многу одамна, иако децата се родени пред 30 години, жената е се уште жена. Значи, со навршување на 65-та година, се разречува динамиката и се зема ПАП тестот еднаш на 3 години, доколку, нели, сите предходни ПАПови биле добри. Редко е, куриозитет е да се добие, да кажам, неубав ПАП или да се добие наодна лезија од висок степен кај постара пациентка, меѓутоа не е исклучено, особено ако зборуваме за пациентка која што до тогаш, ако нели, доаѓа на гинеколог на 65 години заради некој проблем, а до тогаш немала земено ПАП, тогаш априори се прави, значи, ПАПот не се размислува воопшто за годините и се повторува додека пациентката има волја и здравје да долго посетува својот матичен гинеколог. Дали има некаква состојба при која не е необходно да се направи ПАП тест? ПАП тестот по дефиниција велам дека представува цервикален бриз. Значи, во отсутство на цервикс не би зеле бриз. Тоа е, значи, кај пациентки кај кои што е изведена хистеректомија или народски кажане, кога е оперирана и извадена целата матка, тогаш не можеме кај пациентката да земеме цервикален брисот и цервиксот го нема. Меѓутоа, кај пациентките кои што се оперирани заради цервикална патологија, односно, кај пациентките кои што се оперирани заради карцином на грленцето на матката, кај кој што е извадено се и веќе грленце не постои, кај таквите пациентки се зема вагинален бриз. Принципот е многу ист, прилично да речам сличен, затоа што повторно кај тие пациентки се бара рецидив. И затоа кај таквите пациентки, иако не постои грленце, сепак го повторуваме, не го именуваме како цервикален, туку е вагинален бриз, од вагиналниот каф, што е остаток, значи постоперативен кај таквите пациентки,
и сепак се изведува гинеколошки преглед, идентичен како и кај неоперираните пациентки, со тоа што првичната диагноза, која што е индикација за операција, условува со која динамика понатаму би продолжиле и кај оперираните да го повторуваме тој бриз. Ако е пациентката оперирана заради бенигна патологија од типот на миомна матка, доволно е еднаш годишно до еднаш на 3 години повторување на брисот кај таквите пациентки. За разлика од нив, кај пациентките кои што се оперирани со радикалните операции кои што се индицирани во случај на карцином на грлото на матката, брисот се повторува во различен стадиум од постоперативниот со различен тек со различна динамика. Имено во првите 2 години се зема на 4 до 6 месеци, за да после првите 2 години се намали со таа фреквенција, значи се разречат паповите, меѓутоа сепак и тогаш не се престанува со земање на тие вагинални брисеви. Нашите деца се нашето богатство. Грижата за нив започнува уште во стомакот на мајката. Здрава бременост по сите протоколи во новата гинеколошка ординација во Тетово Меркур Венера на специјалист гинеколог доктор Борислава Спировска. Најсовремена апаратура, стручен тим и достапност во секое време. Ординацијата работи со здравствени книшки, 3D ултразвук на матка и јајници, ПАП тест, колпоскопија, ХПВ типизација, брисеви, подготовка за инвитро оплодување, советувалиште за контрацепција. Резултатот од ПАП тестот го добивате во рок од 48 часа. Гинеколошката ординација Меркур Венера работи со термини со закажување. Закажете на телефонот 078 248 362. Локација во близина на Штоловиот универзитет, десно од семафорите на патот кон Брвеница. Како жената да се подготви за изведување на ПАП тестот и во кој период од циклусот е најдобро да се направи? Многу, многу, многу интересно и многу убаво прашање, затоа што тоа е една табу тема. Апсолутно на никаков посебен начин не треба пациентката да се подготвува за да го посети својот гинеколог, доколку практикува во обичаено хигиенски мерки. Значи, за посетата на гинеколог не е потребно никакво подготвување, доволно е да е 2 до 3 дена после менструалниот циклус, значи народски кажано првите денови кога веќе менструално крварење нема, кога нема обоен секрет, и тоа е од едноставна причина, како прво за да земањето на папот биде, да речам, технички исправно, за да тоа гребкање, што всушност представува папот, кој што е ексфолиативна цитодиагностика, затоа што со инструментите со кои што се зема, да кажем, папот, буквално се гребкаат клетки од тоа грленце што ние го гледаме на крајот од спекулумот, и некој пат, кај одредени пациентки, при самиот контакт се случува карварење. За да диагностицираме, за да бидеме сигурни дека тоа е така наречено контактно карварење, а не менструално карварење, потребно е пациентката долу да нема апсолутно нели никаков друг секрет. Тоа е едната причина. Второ, секако дека крвта би пречела на интерпретирање на резултатите на цитопатолозите кога го гледаат препаратот. И трето, не можеме да ги раздвоиме папот, брисот и комплетниот гинеколошки преглед да ги ставиме одделно. Значи, кога пациентката доаѓа на гинеколог, кај својот матичен гинеколог, треба да биде обслужена со еден пакет на услуги, кои што во себе опфаќаат една анамнеза, која што би требало да е прилично детална, понатаму опфаќа визуелна инспекција, бидејќи жената има еден цел комплет генитални органи, не се работи само за грленцето на матката. Значи, по земањето на папот, а е тоа пропратено нормално со визуелна инспекција, значи не може окото да не примети дали има нешто вишок во таа регија, и секако е пропратено многу важно со ултразвучен преглед. Напоменувам, ултразвучен преглед со вагинална сонда, која што нуди
поинаков пристап и дава поинаква визуализација на органите на малата карлица отколку абдоминалната сонда. Абдоминалната сонда има свој индикационо подрачје. Значи се употребува кај млади девојчиња кои што се уште немале прв сексуален контакт во услови на преполна бешика за подобра визуализација. Значи за подобро да ја видиме ние матката, на малото девојче треба навистина многу да му се мокри за да може гинекологот реално да ги види отсликувањата на органите и има индикација уште кај трудници. И тоа трудници после 12-тата недела. За сите останати пациентки, ултразвучниот преглед треба да биде пропратен со употреба на вагиналната сонда и заради сите овие работи, особено кога на ултразвук судиме за дебелината на ендометриумот, тоа е внатрешниот слој на матката, кој што најдобро се прегледува, да кажем вака, со ултразвук, кога е во својата најрана и најтенка форма, а тоа е веднаш после менструалниот циклус. Е, заради сето ова, потребно е пациентката да биде само во првиот ден, два, три, после, значи, престанокот на менструалното карварење, а сите останати други припреми се апсолутно, значи, личен избор, а не необходност на гинеколошкиот преглед, велам се додека се практикуваат во обичаените хигиенски навики. И уште една напомена тука, зборувајќи за вообичаени хигиенски навики, би сакала да упатам еден апел до вашата публика, дека под вообичаени хигиенски навики подразбирам употреба на млаз вода. Никаков гел за интимна хигиена, никаков сапун со неутрално пеха, никакви детергенти, никакви купки за вагинална употреба не можат да ја заменат водата, млазот вода, кој што нема ограничена употребна вредност. Значи, 5 пати, 10 пати во текот на ден, колку год пати, а нема никаква иритативност, не предизвикува никакви несакани ефекти, ниту ја менува флората. Оти сето што пишува на етикетите, не во реалност е и така. Па така има многу случаи кога се развиваат кандидиази, разни инфекции, баш со употреба на такви, да кажам, средства за одмивање, кои што не се пријател на женското здравје во никој случај. Како поточно се изведува ПАП тестот во гинеколошка ординација? Така, во светот се практикуваат повеќе начини. ПАП тестот од неговото откривање до денес трпи неколку модалитети кои што не го менуваат принципот на земање, туку го, да кажам, унапредуваат толкувањето на резултатите. Јас можам да се пофалам дека во мојата ординација користам најсовремен начин за земање на ПАП тестот, кој што го инволвира и надворешниот дел на грленцето, но го инволвира и каналот на матката, кој што останува недостапен за визуелна инспекција. Е сега, кога во спекулумот го гледаш таму на крајот од тунелот грленцето, кога е здраво најубавиот призор што еден гинеколог може да го види, покрен или раѓањето на новиот живот, многу е едноставно, како што реков на почеток, да судиш дека е се во ред, нели? Почетокот на спектарот е кога човекот е во комплетно здравје, т.е. пациентката, жената, и дека со тоа грленце се е во ред. Меѓутоа, ние судиме за надворешниот изглед. Се употребува во такви случаи и колпоскопија, која што колпоскопија пак дава визуелна, да кажам, анализа, визуелен преглед на надворешниот дел од тоа грленце. Не можеме да знаеме со сигурност што се случува во каналот. Заради тоа, јас реков, повторно ќе кажам, во мојата ординација користам и дел за земање на папот во тој канал, каде остануваат скриени голем број на алтерирани клетки, не велам малигно алтерирани клетки, оти кога веќе малигно ќе алтерираат, тие ќе манифестираат промена и надвор, па таа за искусно толку ќе биде видлива и при самиот преглед. Зборувам за алтерирани клетки кои што се во почетокот, во зародиш на тој малигнитет, кога ние како лекари треба да го, нели, изразиме своето знаење и умешност за да ја помогнеме на пациентката побрзо да ја диагностицираме, полесно да ја излечиме и побргу да ја вратиме во функционално здравје. Се изведува на тој начин што пациентката се поставува во таа така наречена литотомна позиција, а тоа сите пациентки кои што родиле по спонтан вагинален пат многу убаво знаат што е. За сите останати останува, значи, при првиот контакт со гинекологот да им се објасни. Се поставува спекулум вагинално,
кој што спекулум е составен од предна и задна валва и со механизам на стискање, како што стискаш на почетокот, валвите се отвараат и ги отвараат колабираните вагинални ѕидови, за да на крајот од тунелот се види тоа грленце, кое што е контакт меѓу надворешната и внатрешната средина, меѓу надворешниот и внатрешниот дел на жената. И тоа грленце се зема, реков, дел ексфолиативно, буквално се грепраат клетки кои што вака многу грубо звучи, меѓу тоа со нежна рака, пациентката него не чувствува тоа земање на клетки. Значи, малку се загребува, потоа со втор потек, со втор инструмент се навлегува во каналот, се со вртење од 360 степени на таа ендоцервикална четкичка се земаат клетки, кои што потоа и првите и овие вториве клетки се нанесуваат врз предметно стакленце. Тоа е едно мало обично стакленце кое што понатаму се става во алкохол, значи целото се потопува во алкохол. Врз самото стакленце се пишуваат иницијали на пациентката, име и презиме, значи идентификација за пациентката, како би знаели ние дека е тоа нејзин примерок. После фиксација во алкохолот се суши на собна температура и понатаму се предава на цитопатолозите, кои што понатаму со нивни методи на пребојување и обсервација под микроскоп носат суд, оцена за тоа дали е добро земен папот, како прво, понатаму и за квалитетот на ткивото кое што го испитуваме, односно дали постои абнормалност или не. За колку време се добиваат резултатите од пап тестот? Можам да се пофалам дека во мојата ординација за пациентките кај кои што и при визуелен преглед и со колпоскопија сум поставила сомнеж за постоење на малигном, резултатите биле добиени за помалку од 24 часа. За останатите пациентки кај кои што не постои такво сомневање, резултатите стигаат за 48 часа, заради тоа што сметам дека во моментот кога го правам прегледот, во моментот кога ја изведувам колпоскопијата, ми треба малку побрзо да стигнат и резултатите. Сега, далеко од тоа дека за еден месец, за 20 до 30 дена ќе се случи не знам каква промена на тоа грленце, меѓутоа, ставете се во позиција на пациентка која што, на која што на преглед ти кажувам, а мораш да си искрен и да кажеш на пациентката дека долу нешто се случува, ама дека сега ќе го чекаме ние резултатот уште еден месец. Самите пациенти бараат, значи, како да се скрати процедурата за да се добие резултатот побрзо, од причина што неизвестноста е многу непријатна. Може би и најлошата вистина е попријатна од неизвестноста, оти таа носи голем број мисли, ја оптоварува пациентката, па затоа е скратено времето за добивање на резултатот, кое што, велам, во услови кога е навистина битно, и сега од име на пациентките или од за нивна, од нивна гледна точка, жалам што во сите тие случаи сум била во право и веќе калкулираме со сериозни дефинитивни диагнози. Исто така жалам што кај две од тие пациентки се во третата деценија од животот. Така да би апелирала тоа да се прави редовно, да се правиот редовни посети на матичниот гинеколог, без разлика дали папот ќе се чека 2 дена или 30 дена, не менува. Еднаш годишно пап со добар наод е пат кон добро гинеколошко здравје. Што кога ќе се добија абнормален наод на пап тестот? Што понатаму? Абнормалниот резултат на пап тестот е така една широка и многу долга тема за дискусија. Абнормалниот пап за пациентката во многу зависи од нејзината возрастна група, од нејзината состојба здравствена. Абнормален пап може да се јави и кај пациентка која што е во полно здравје, а папот да манифестира, односно да дава индикации дека кај пациентката има нема клеточни промени, но има инфекција со ХПВ. Тоа е, да кажем сега, еден резултат. Понатаму кај пациентката се уште може да нема видено клеточни промени, а да има разни инфекции, како кандидиаза, инфекција со трихомонас, хламидија и така натаму. И тоа припаѓа во групата на абнормални наоди. Меѓутоа, предпоставувам дека ме прашувате за посериозните диагнози, кои што бараат понатамошен малку по радикален третман. Одговорот е сепак зависи.
Како прво зависи од тоа, кога зборуваме за гинекологија, не можеме да не зборуваме за акушеријата. Зависи во тоа докаде е жената со нејзиното репродуктивно здравје, дали ја има остварено својата репродуктивна функција, односно дали има родено. Многу е поедноставно прво да ја соопштиш дијагнозата кај постарата популација од причина што најчесто интервенциите кои што одат се прилично мутилантни од, да кажем, акушерски аспект. Но да тргнам со ред. Значи, кога ќе стигне абнормален резултат на ПАП тестот, најчесто ни е потребна така наречена хистолошка верификација. Хистолошката верификација е едно така звучно, популарен термин за биопсија и ендоцервикална киретажа, кои што служат за да дефинитивно ни докажат дали има промена, дали е со ист интензитет како на ПАП тестот и до кој степен е, да кажам, изразена. Значи, после хистолошката верификација, односно после биопсијата, која што се изведува на истиот начин како што се зема и ПАП тестот, во истата положба, на истиот гинеколошки стол, со таа разлика што на пациентката и се става анестезија, затоа што манипулациите со грленцето на матката, особено влечењето на грленцето и дилатирањето, се прилично болни и заради тоа е потребно анестезија, се зема, се откинува мало парченце со големина од 2 до 5 мм, кое понатаму се обработува пак од страна на патолозите и се добива конечна дијагноза. Може да се потврди дијагнозата што е од папот, може да се добие промена со повисок степен или да се добие промена со понизок степен. Во зависност од типот на промената која што се добива на биопсијата, понатаму се раководиме за одредување на третманот. По принцип, бидејќи се работи за ткивна, да кажам, верификација, за ткивна потврда, односно имаме поголемо ткиво, поголем број на клетки според кој што судиме докаде е промената и колкава е промената, ние повеќе веруваме баш на таа биопсија и на ендоцервикалната киретажа и се раководиме, реков, понатаму по неа. Е сега, во зависност од тоа, каква е дијагнозата добиена од биопсијата, понатаму има различни модалитети, зборувајќи нели, од локално деструктивни методи, какви што се CO2 ласерската вапоризација, криотерапијата, понатаму хирушки методи, кои што одат од една конизација до хистеректомија, па преку радикалните операции, и зборуваме на крајот на краиштата и за еден конзервативен третман. Значи, кога народски кажано бев на доктор и ништо не ми направи, значи, се стимулира имунитетот. Употребуваме имуномодулатори, витамин А, фолати. Значи, сите тие се во групата на хемиотерапија. Ама не хемиотерапија заради, да кажам, малигна болест, туку хемиотерапија која што буквално значи имуномодулација. Зголемување на имунолошката, на одбранбената способност на организмот, затоа што 99,9% од случаите кога има промена на грленцето на матката, а сите тие ние промени ги именуваме како преканцерози, сите тие водат во одреден степен за одреден временски период кон канцер, кон рак на грлото на матката, сите тие се предизвикани од хуманиот папилома вирус. Како и сите останати вируси, и тој ја има способноста да се инкорпорира во геномот на клетката. И како таков, не можеме да го лечиме со антибиотици, како би дали една доза антибиотик, втора доза антибиотик и би се надевале дека сме излечиле. Не, туку го зголемуваме имунолошкиот систем на пациентката за да таа го исфрли тој или во толкава мера го супримира да тој е присутен, меѓутоа не манифестира никакви негативни последици по здравјето на пациентката. Хуманиот папилома вирус е еден многу, да кажам, интересен вирус. Тој како онкоген вирус, значи вирус кој што има високо онкоген потенцијал, предизвикува малигни болести во групата на високоризичните. Значи, хуманиот папилома вирус, постојат многу типови на такви вируси. Ние ги делиме на групата на нискоризични, средноризични и високоризични. Овие од групата на високоризичните предизвикуваат карцином на грлото на матката. Меѓутоа, не при првиот контакт, не со првиот контакт на пациентката.
пациентката поминува од состојба на, да кажем, инфицираност или носителство на тој хуман папилома вирус, преку состојба веќе по новата класификација на low seal или старата цин 1 промени, преку high seal или старите цин 2 и цин 3 промени, преку CA in situ кон микроинвазивен карцином и инвазивните типови. Значи, има временски период на еволуција инфекцијата со HPV до развојот на карцином на грлото на матката. И сега, во зависност дали само диагностицираме присуство на HPV без клеточни промени или диагностицираме веќе клеточни промени, терапијата е различна. Не можеме кај пациентка кај која што веќе е развиен карцином да делуваме само локално деструктивно. Или не можеме да го стимулираме, или само да го стимулираме имунолошкиот систем. Значи, се работи за комплет пакет на третман кој што треба да го добие пациентката. Јас на моите пациентки кои што диагностицирам HPV вирус од високоризичен тип, без клеточни промени, со нормален PAP наод, правиме контроли 3 пати годишно, значи тие пациентки се викаат на 4 месеци да се повтори ПАПот, брисот, да се повтори типизацијата, но им давам една низа на инструкции, лекарства, буквално се тоа витамински, од многу високи дози, кои што се докажани од Светска здравствена организација, дека го подобруваат имунолошкиот систем, ама не е кажано вака, да речам, на хартија, туку и докажано со негативизирање на тие HPV типизации. И реков, значи, во многу зависи од самата биопсија. Кога е ограничена промената, кога зборуваме за старите номенклатури, цин 1 и цин 2 лезии, во зависност од тоа пациентката дали ги има и високоризичните типови, може да се оди и со ласерска, значи CO2 вапоризација, може да се употреби кај повисоките, значи од цин 2 и нагоре, иконизација. Кога се развива карцинома in situ, повторно кажувам, значи многу зависи дали пациентката има завршено својата репродуктивна функција и дали има друга патологија. Не е исто да диагностицирате, да кажам, цин 3 кај 60 годишна пациентка која што има 10 сантими миом на матката и истото да го диагностицирате кај 20 годишна пациентка без никаква друга абнормалност. На 60 годишната пациентка со голем миом кај која што има цин 3 или CA in situ може да ја понудите априори хистеректомија. А кај младата пациентка ќе се обидете со радикална со конизација или радикална конизација, така наречена трахеалектомија, да се отстрани заболениот дел од грлинцето на матката, но да се зачува матката како би жената остварила репродукција, како би родила, па после ќе ја вратиме во некој систем на почесто земање на папови и ако нели се наложи после тоа потребата од хистеректомија, вадење на матката, секако би се извело и тоа. Се со цел нели да се зачува животот на пациентката. До сега разговаравме како треба да биде во теорија, меѓутоа како е во пракса, колку жените во Тетово прават редовно пап тест и колку често се појавува абнормален наод? Така, од нашите сограѓанки јас сум пријатно изненадена колку посетата на гинекологот, на матичниот гинеколог, на кој што пружиле доверба, зашто сум искрено многу благодарна и почестена, го доживуваат како еден убав, ама се уште стресен чин. Доаѓаат на гинеколог, не се противат, напротив, дел од нив немаат никакви проблеми, доаѓаат затоа што треба, слушнале дека треба да се направи пап тест, што многу топло го поздравувам, затоа што папот се прави кога нема симптоми, реков и предходно, кога веќе пациентката ќе ми каже дека постои посткоитално крварење, тоа е крварење после однос, кога ќе ми каже дека има некој ирегуларно крварење кое што е со краток интензитет, а е испровоцирано од, да речеме, сексуален однос, веќе се пали црвеното светло и веќе тоа е индицирано земање на ПАП тест. Значи, веќе не сме во скринингот, не го земаме кога нема симптоми, туку го земаме баш кога има и го земаме за верификација на сомнежот. Така да јас сум многу задоволна кога ќе влезе пациентка која ќе ја прашам да се пожали нешто, да ми каже, кога ќе ми рече не, јас немам никакви симптоми, туку сум дошла да земам ПАП тест. Таквите пациентки, значи, топло ги поздравувам, кога заминуваат им кажувам на сета женска околина да го пренесете ова што вие го правите, заради тоа што тоа е чуварот на женското здравје. Не можам, значи,
да правиме уште 5 емисии, не можам да, да донагласам потребата од редовното земање на ПАП, затоа што, да ви одговорам и на второто подпрашање, добивам и многу абнормални ПАП тестови. Велам, ќе искрено жалам за тие неколку пациентки кои што се со дефинитивни диагнози, затоа што како лекар се зближуваш, сите едни ги доживуваш како своји, и од прв ден на работа сите пациентки ги доживувам како да се моја сестра, како да се мајка, како да се баба. Само така можеш да им пружиш максимална, да кажам, услуга, здравствена услуга, кога не се штетиш себе си, а се обидуваш нели максимално да им помогнеш. Така да поздрав до сите сограѓанки, благодарам за, значи, за честа и за довербата што ми ја укажале, се надевам дека пријатно се чувствуваат тука, доаѓаат секој ден се повеќе и велам, на гинеколог се оди кога не те боли ништо, кога немаш никаков симптом, а кога веќе ќе се развие, потребата ќе те натера да дојдеш. Нашите деца се нашето богатство. Грижата за нив започнува уште во стомакот на мајката. Здрава бременост по сите протоколи во новата гинеколошка ординација во Тетово Меркур Венера на специјалист гинеколог доктор Борислава Спировска. Најсовремена апаратура, стручен тим и достапност во секое време. Ординацијата работи со здравствени книшки, 3D ултразвук на матка и јајници, ПАП тест, колпоскопија, ХПВ типизација, брисеви, подготовка за инвитро оплодување, советувалиште за контрацепција. Резултатот од ПАП тестот го добивате во рок од 48 часа. Гинеколошката ординација Меркур Венера работи со термини со закажување. Закажете на телефонот 078 248 362. Локација во близина на Штоловиот универзитет, десно од семафорите на патот кон Брвеница. Во наредниве неколку минути ќе зборуваме за градинарството како антистрес терапија. Може би малку ви звучи невообичаено, но според најновите истражувања, градинарството може да послужи како замена или како дополнување на некоја терапија. Има многу работи во животот кои што ги правиме без да сме свесни дека тие лекуваат. Еве сега да ви ги предочиме предностите на градинарството. Мирисот на земјата опушта, а незината близина смирува. Повеќето луѓе уживаат да чепкаат по земјата, а не се свесни дека си прават градинарска терапија. Во литературата често се спомнува како хортитерапија, најраширена е во Америка, Велика Британија, Австрија и Германија. Спроведени се многубројни истражувања со кои е докажан ефектот на хортитерапијата кај личности со тешкоти во развојот, проблеми со учењето, постари лица, лица со ментални болести, лица со социјални проблеми, невработени, корисници на дрога, жртви на разни облици на насилство, инвалиди и хронично болни. Градинарската терапија во светот се практикува во болниците, центрите за здравствена и социјална рехабилитација, поправните домови, затворите, училиштата, организациите и локалните заедници, домовите за стари и изнемоштени лица, домовите за заштита и нега. Во земјите во Западна Европа се применува само во старските домови и во центрите за здравствена рехабилитација. Истражувањата на Друштвото за физикална медицина и рехабилитација во Западна Европа покажуваат дека градината делува стимулирачки врз сите човекови сетила, ги подобрува сензорно-моторичките способности, когнитивните и психосоцијалните вештини. Понекогаш градината треба да биде уредена според можностите и потребите на одреден тип пациенти. За среќа, градинарството е активност која може да се приспособи на разни потреби на пациентот. На оние во инвалидски колички потребни им се повисоки земјени површини за да можат да се грижат околу билките од своите колички. За слепите пак градината треба да биде уредена така што во неа ќе може да уживаат другите сетила на лицето. На луѓето со болки во грбот, артритис и слични ограничувања треба да им се обезбедат соодветни помагала и алати за работа во градината. Но не ви е потребен градинарски терапевт за да ги искусите корисните ефекти од работењето во градината, која богато ќе го награди вашиот труд. Престојот во природа создава чувство на чудење, релаксираност и душевен мир, а активната работа во градината дополнително ќе ги зголеми овие ефекти.
Некои ќе кажат дека немаме сите градини во кои би можеле да подработуваме, но без оглед на тоа дали имате куќа со двор или мал стан, се тоа може да се спроведе со малку добра волја. Доволно е да си има мал отворен простор во својот дом, без разлика дали е балкон или чардак, кој може да го претворите во свој собствен рајски двор. Балконот не треба да биде депонија за непотребни работи, туку може да биде пријатно место за одмор, релаксирање и уживање во ретките слободни моменти. Уредувањето на балконот е еден од најголемите предизвици. За навистина да го претворите во удобно место за уживање во слободното време, потребни ви се само неколку билки и декоративни светилки. Во поголемите градови на некои луѓе балконот им е единствената поврзаност со природата и уживаат во плодовите с кои сами успеале да ги одгледаат далеку од полињата. Наместо украсно цвеќе во керамички садови, може да се засадат домати и пиперки, салата, краставици или граф. За таков зеленчук може да бидете сигурни дека не е прскано со штетни хербициди или пестициди, може да уживате гледајќи го како расте, а потоа со гордост да уживате во плодовите. За да си олесните работата и да избегнете разочарувања, одгледувајте билки кои се совпаѓаат со климата и почвата во вашата градина. И за крај, наслушнувајте ја природата. Следете ги промените кои се случуваат во природата и секојдневно учите од неа. Во моментите кога ќе ве преплави бес, корнењето на плевелот ќе им користи на билките, но и вам и на вашето семејство. Научете како да бидете трпеливи по промените што им се случуваат на билките. Секој почеток е тежок, но од секое неуспешно садење ќе извлечете по некоја порака, која може да ја примените во секојдневниот живот. Дишете длабоко, разговарајте со билките и споделете ги своите емоции. Билките ќе ви возвратат со убавина на која не може да се остане равнодушен. Хармонија и елеганција на билките ќе ја потикнат хармонијата и во вас самите. Значи не размислувајте два пати. Доколку е тоа можно, уште веднаш почнете да го уредувате вашиот балкон или двор. Направете своја градина, направете свое катче со ваши билки. Гледајте ги билките како растат. Грижете се за нив. И очекувајте позитивни резултати по вашата психа. За крај, среќа е кога твоите сакани се здрави и живи. Останатото може да се поправи, купи или заборави. Останете во добро здравје до следната емисија на Здравје и живот, точно за 7 дена.